Рибите ќе ја почувствуваат благодетта на 2025 година преку креативни проекти и духовни активности. Ќе имате можност да заработите преку уметност, пишување или активности кои што ги инспирираат другите. Финансиската стабилност ќе зависи од вашата способност да ги избегнете импулсивните одлуки и да се фокусирате на долгорочни цели. Најдобри периоди: февруари, одличен за започнување на нови проекти кои што се поврзани со вашите таленти. Август и септември, периоди кога ќе добиете признание за вашиот труд и дополнителни приходи. Предизвици. Во јуни и јули можни се непредвидени трошоци поради лошо планирање. Можеби и довербата во погрешни луѓе да ве доведе до финансиски загуби. Инвестиции. Инвестирајте во личен развој, обуки и курсеви кои што ќе ја зголемат вашата вредност. Размислете за пасивни извори на приходи преку хоби што може да се монетизира. Како и започнете со мала заштеда секој месец, која што ќе ве мотивира да продолжите со планирање. Мотивација. Вашата интуиција е најголемиот подарок кој што го имате. Слушајте ја, но истовремено држете ги и нозете на земја. Вие сте способни да ги претворите вашите соништа во реалност, чекор по чекор.